Амбасадорката на Сојузна Република Германија во нашава земја, Кристине Алтхаузер, престојуваше во работна посета на општина Свети Николе. При тоа оствари средба со градоначалникот Зоран Тасев, каде беше запозната со актуелните состојби и активности на локалната самоуправа. Покрај тоа, германската амбасадорка ја посети и детската градинка Рахилка Гонева, каде што беше спроведен проект за обновување на душиците и постелнината која амбасадата целосно го поддржа. Овој проект беше изработен од страна на локалната самоуправа по барање на родителите и на вработените од детската градинка, сѐ со цел да се обезбедат подобри услови за најмладите сограѓани кои престојуваат во оваа установа. Децата од детската градинка приредија пригодна програма за амбасадорката и за родителите. Ова е прва посета на амбасадорката Алтхаузер на Свети Николе и во својата изјава истакна дека институциите, установите и невладините организации можат да поднесуваат проекти до амбасадата, а тоа ќе биде уште една причина за добра соработка со локалната самоуправа. Повеќе околу посетата погледнете во продолжение. Се надеваме дека ќе продолжиме со соработката. Ich hoffe, wir werden auch weiterhin zusammenarbeiten. Vielen Dank. Ich habe zu danken. Das ist wunderschön. Благодарам, јас сум таа што благодарим, многу е убаво. Ganz herzlichen Dank für die Mühe mit den Kindern. Das hatte sehr großen Spaß gemacht zuzuschauen. И ви благодариме за целиот овој напор додека ги извежбате децава за точките. Мене ми беше големо задоволство да ги гледам. И наше задоволство да бидете наше Auch mein Vergnügen. Herzlichen Dank auch an die Kinder. Уште еднаш благодариме на дечињата. Ви донесовме балончиња, а утре ќе ги поделите. Подарок за дечињата од нив. Herzlichen Dank für die Einladung, heute hierher zu kommen. Првин да се заблагодарам за посетата, да дојдам денеска да го посетам Свети Николе. Ова беше една великодушна посета од сите страни, и од страна на градоначалникот, општината. Меѓутоа, секогаш она најдобро чувство што се добива се, тоа го создаваат децата кои што ги сретнавме денеска во градинката. Ова беше еден добар прв проект во Свети Николе, поддршката на градинката. Денеска со градоначалникот разговаравме и за најразлични други видови на соработка, како воведување на германски јазик во училиштата и во образовните установи, на обострано задоволство, односно како тоа ќе биде резултат на, односно ќе резултира во една вин-вин ситуација, но секако постојат и други можности. Обично тоа е програма со која што директно и без многу административни обременувања ги поддржуваме граѓаните онаму каде што е тоа најпотребно. Детски градинки, училишта, институции. Програмата на малите проекти на амбасадата е распишана преку целата година и на нејзе имаат право да се јават сите македонски институции, градинки, невладини организации и така натаму, за проекти кои што треба да бидат директен бенефит на населението и онаму каде што е тоа најпотребно. А денеска слушнав од градоначалникот лично дека проектот е погоден токму во нешто што било навистина потребно за самата општина. На нејзе може да учествуваат сите општини во Македонија. Денеска посебно сум задоволен што наш гостин во посета е амбасадорот на Сојузна Република Германија, доктор Кристина Алтхаузер. И посебно ја користам приликата, вака јавно, уште еднаш, да се заблагодарам за донацијата, која што ни е од големо значение, на мене како градоначалник, на родителите, на дечињата, на вработените во градинката и користам уште еднаш, значи, прилика од името на сите, од мое лично име, да се заблагодарам за овој навистина убав и голем гест од страна на Сојузна Република Германија, посебно на амбасадорката на Сојузна Република Германија. Секако, ние ќе продолжиме соработката, зборувавме на различни теми, Ние во едно од училиштата, тоа беше Даме Груев, започнавме со германскиот јазик и гледаме дека има голем интерес за тоа, затоа што Германија е голема држава, силна држава, водечка држава во Европската Унија, нуди многу шанси, многу можности за сите оние кои што сакаат да успеат во животот и сметаме дека со воведувањето на германскиот јазик, ова само уште еднаш ќе ја потврди нашата заложба за продолжување на соработката меѓу општина Свети Николе и меѓу германската амбасада. Проектот е во целост реализиран. Значи, комплетно се опремени двата објекта на детските градинки во општина Свети Николе. Јас само можам навистина длабоко да ѝ се заблагодарам на нејзината екселенција, госпоѓа доктор Кристине Алтхаузер, за сето ова. Се надевам дека и понатаму ќе продолжиме да соработуваме, дека оваа соработка нема да сопре овдека. Сето ова беше на општо задоволство на сите граѓани во Свети Николе, а посебно на родителите чии дечиња престојуваат во нашата градинка. Уште еднаш од срце ви благодарам.